Добро вечер, ја гледате неделната анализа, јас сум Боријан Јовановски. Има една земја на северот на Европа, во регионот на Балтикот, која по територија е нешто како Македонија, во неа живеат 1.300.000 жители, тука сме негде близко и по број на население, но сме далеку зад нив, а отприлике стартот ни беше ист таму некаде во 1990-91 година. Јас и Сашо Ордановски бевме минатата недела, една недела престојувавме во Естонија. Сашо Ордановски е вечерва мој гостин и моето прашање прво за Сашо е: зошто, Сашо, Македонија не е Естонија? Па тоа би може да биде многу долг одговор и многу краток одговор. Само да кажем прво, бидејќи има малку и обврска, престојавме во Естонија, бидејќи мојата организација Форум Центарот за стратегиски истражувања и документација и Универзитетот Џон Хопкинс од Вашингтон, заедно со кодиректорот на овој проект, со господинот Едвард Џозеф, побаравме од помогнати од американската мисија во НАТО во Брисел да однесеме 10 новинари, 5 од Македонија, 5 од Црна Гора, токму во Естонија, токму за ова што го прашуваш, затоа што Естонија е помала од Македонија, поголема од Црна Гора. Она е во моментот веројатно 3 пати побогата земја од Македонија. И во многу сегменти поразвиена од она што го видовме, а ќе одиме малку по некој редослед за да разработиме таа структура. Меѓутоа исто така со една многу компликувана историја во последните, ние сакаме да се навраќаме векови наназад и нивните векови наназад се... И да броиме колку душмани сме имале. Па тие имале 42 окупации во последните 7-8-9 века од сите околу, најмногу од русите. Тие се дел од оној Балтик, кој што традиционално припаѓал во некакви руски интересни зони во времењата на империите и така натаму. Меѓутоа една држава во која што има едно исклучителна, да речеме според мерењата на ПИЗа тестовите, оваа година тие се во неколку категории први во светот. Па сега ти види кај сме ние со образованието, апропо зашто не сме како нив, каде се тие. А почнавме, ние дури мислам дека бевме и подобри кога почнувавме пред 30 на години. Но мислам дека ќе се согласиш дека видовме една земја со многу компактна политика околу тоа што се стратегиските интереси на земјата, кои се целите кон кои што се стремат и како е тоа еден организиран систем кој што ги остварува тие цели. Да, инаку ја спомна историјата која прилично комплексна ситуација имаат на историска, многу жртви од СССР, од предходно, од првата окупација, од Русија, германците исто така. И меѓу другото е земја каде што во главном е на, нели, тоа би направи печат на рамница, снежна рамница уствари. Просто нема ништо за разлика од нас, каде што овде Господ стварно фрлал, мислам, баш и клима, и почва, и се, па сепак. Имаат стратегиска позиција, бидејќи се на Балтикот. Балтикот до распадот на СССР беше Руско море, а по распадот на СССР сега е тоа море апсолутно контролирано од НАТО, иако русите го имаат Калининград. Меѓутоа сите други земји околни сега со се влезот и на Финска во НАТО, а претпоставувам и иднава година и Шведска, тоа е веќе една апсолутно контролирана ситуација од страна на западните сили. И Естонија во таа смисла игра една клучна улога. А второ, како што и самиот знаеш, имаат прилично големо руско, тие не го викаат руско малцинство, туку го викаат Russian speakers. Значи, луѓе кои говорат руски јазик, недека меѓу околу 26, па можеби 30%. Ќе се навратиме подоста тоа после разговорот. Сакам да кажем една прилично деликатна ситуација во која што заедно со Латвија и со Летонија држат еден многу значен фронт, а особено значен од пред година и пол-две, кога Русија направи инвазијата врз Украина, на западниот свет во многу жежок контакт со Русија, Руската федерација и со оваа политика на Путин, која е апсолутно агресивна. Тој не крие дека следната цел, бидејќи Естонија се граничи и со Белорусија, дека следната цел е се токму Балтичките земји, веројатно Естонија прва. Па токму тоа мене направи впечаток е на вистина малтене психоза колективна.
јас би го нарекол страф, иако нашите соговорници не го кажуваат така, велат дека е тоа една екзистенционална криза, соочени со оваа агресивност на режимот на Путин. Како тие доживеат тоа нивно чувство на страф? Јас сепак ќе се држам на тоа, или психоза? Да, страф, психоза, а јас го толкувам како едно подигнато ниво на подготвеност. И тоа за разлика од оваа наша опуштена ситуација, ние си гледаме тука нешто и така. Тие се навистина се во една подигната подготвеност. Минатата недела и претходната недела, јас за тоа веќе негде кај говорев, прво, институтот кој ние инаку го посетивме за безбедност и студии во Естонија, кој е една исклучително ценета невладина институција, излезе со проценка дека заканата од Русија кон Европа после украинската војна ќе биде меѓу 5 и 10 години. Бидејќи русите се толку распаднати сега и толку тие не може да се заканат воено ни на Естонија со оглед на оваа трагедија што ја доживеа, што ја создадоа во Украина, потоа ја практикуваат, иако како што видовме Путин не се откажува од тоа, тој се уште ќе ги остварува целите таму, но тоа е друга една тема. На тоа највидниот германски институт ДГАП, Друштвото за надворешна политика во Германија, излезе со своја проценка дека е отприлike 5 години вакуумот што го имаат или периодот за подготовка за следниот судир со Русија. На тоа пољаците реагираат дека не е 5, туку дека е 3, ама еве да се согласиме на 4 години. Така што тие се подготвуваат активно со сите конкретни мерки за тоа како ќе се спротивстават на следна евентуална руска агресија, иако мислам дека сега, кога би била тоа темата, дека тоа за Русија ќе биде уште поголема трагична екскурзија од оваа сега што ја прават авантура во Украина. Ми направи впечаток една изјава на брифингот во Министерство за одбрана, кај што рекоа чекаме пред да биде подобро, ќе биде многу полошо. Што значи дека прогнозите за развојот на ситуацијата, на геополитичката ситуација во тој дел на светот, па и во Европа, целат дека допрва ќе се комплицираат и дека нема ова со Украина да се реши сега преку ноќ. Да, јасно е дека војната во Украина, целата таа и човечка и, како да кажем, цивилизацијска катастрофа предизвикана од Русија, сигурно ќе трае идната година. Путин игра на политиката дека ќе дојде до промена на единството во Европската унија, секако се надева дека Трамп ќе се врати на власт во Америка, што е агенда за крајот на следната година. И тој вели, јас имам време да чекам, бидејќи немам никаков внатрешен притисок. Русија не е демократска земја во која што некаков внатрешен притисок би определило каква политика водите. Сега е војната во фаза кога ниту тој може да победи, ниту овие може да изгубат. Значи еден стелмейт, што викат и така, иако и тоа би можело да се дискутира во некои други рамки. Меѓутоа Естонија како се подготвува? Ти имаат околу 4000 активни професионални војници во разни родови така, значи 1.300.000 се, имаат негде околу 200 до 250.000 подготвени резервисти. Тоа малку ме подсетува на бившо југословенскиот модел на територијална одбрана, и така, само што тоа кај нив е, бидејќи Естонија е земја во која што војниот рок е задолжителен за младите луѓе, се движи меѓу 8 и 13 месеци, зависност од тоа што е регрутот и од специјализацијата во која се специјализира. Така што тие се подготвени за релативно кратко време да дигнат една армија која што се разбира не е поставена офанзивно, но би можела да биде дефанзивен проблем за кој било напаѓач. Сега, се разбира дека, и тоа ние го посведочивме, улогата на НАТО во такви земји, тука, мислам, не е исклучувам ни Македонија, во Македонија свеста за тоа прво малку ги немаме русите на врат на таква една жешка линија. Толку близко. Толку близко со такви закани. И со граница, каде што кога излегуваш од Русија кон Естонија, пишува границите на Русија не завршуваат никаде. Така е, да. И тоа им го повторуваат еднаш неделно. Меѓутоа, таа свест дека се систем од еден поголем, дека се дел од еден поголем систем како што е НАТО, дава една друга длабочина на нивните стратегии. Тоа истото, ние сме сепак земја неколку години членка на НАТО, тие се веќе 15 на години членки на НАТО, и таа сигурно што имаат околу поставеноста во рамките на системот на НАТО, ја крева играта на сосема друго ниво. Сакам да кажам дека, например, естонците сега купуваат, веќе ги уплатија,
мислам 4 или 6 химар системи, тоа се овие супермодерни ракетни системи кои што гаѓаат цели до 300 километри, бидејќи тие имаат активна стратегија за одбрана. Тие би нападнале пред да бидат нападнати, ако е сигурно дека ќе бидат нападнати. Тие им стигнуваат 2025 година. Сега е таму, како што знаеш, бевме во војната база во Тапа, која што е една од поголемите НАТО војни бази, во моментов ја водат британци, каде што има цела една единица од американски ракетни системи кои што ги раководат американците и ги обучуваат естонците. За да можат во 2025-та. Таа припадност на НАТО и во Европската унија за естонците очигледно е многу важна и го повторуваа она дека Естонија, стратегијата и нивниот концепт на градењето на општеството е никогаш, ако се сеќавам, тоа го често го велеа, никогаш повторно да не бидеме сами, односно да останат анкерите да им бидат сигурни во овие евроатлантски структури. Тоа кај нас, ова членство во НАТО као да се зема малку здраво за готово. Европска унија еве се одиме со тоа, се погласни се тие, па добро сега Европска унија, па ете она готова и се распаѓа што ќе ние. Таа важност, малку се работи, свесност за... Боријан, се работи малку и за еден нордиски прагматичен менталитет. Види, факт е дека за овие 5-6 дена што бевме во Талин и во Естонија, најубавата температура беше минус 12. Така, нешто. Обично беше минус 20. Веројатно на минус 20 поинаку размислуваш за целиот амбиент, отколку овдека седејќи по кафеаниме и во зимо на плюс 15. Сакам да кажем, има еден подисциплинан нордиски менталитет, една прагматичност, едно разбирање за компликуваноста на односите, разбирање за регионот кој што де факто е еден од најразвиените во светот, не само во Европа. Има една цел кон која што постои едно единство да се оствари таа цел. Естонија е демократска земја со сите превирања. Патем биде речено, сега нивната премиерка е низ една длабока криза, бидејќи го фатија сопругот дека низ некои компании со руски бизниси се занимавали така, и ако се разбира. Посредно, но сепак тоа е главна гужва политичка. Сакам да кажам, тоа е демократска земја со сите расправи, но го нема, барем јас не стекнав таков печаток, бидејќи не е само оваа посета, туку и на генерално следење, го нема ја нема оваа атмосфера на една постојана, како да кажам, пресија од социјални мрежи, дека се распаѓа, дека е готово, дека ова најголемата бедотија, што може да е, дека само што не се урнал светот и ние со него и така натаму. Тоа го нема. Напротив, има една мобилизираност, има една подготвеност во земја во која што, еве, ние посведочиме, таа е прилично поскапа од Македонија. Додуше, даноците се далеко повисоки. Патем биде речено, во земја, во главниот град Талин, јавниот превоз кој функционира безпрекорно е бесплатен за сите граѓани, за сите овие на Талин. Ние овдека да не се навраќаме и платен и па го не може да го има заглавен. Сакам да кажем, луѓето ги плаќаат даноците затоа што добиваат за возврат сепак еден систем кој функционира. Во 2007 Естонија беше таргет на еден од најголемите сајбер напади кои го има извршено Русија. И сега гледавме оние графикони, они се перманентно ствари под разни видови на тие сајбер напади од разни центри кои тешко е да се лоцираат, но и поради тоа по нивна иницијатива таму е направен Cyber Security центарот на НАТО. Бевме да го посетиме. Можеш да го објасни што разбра ти од целата таа приказка, што прави тој Cyber центар? Cyber центарот на НАТО е една организација која што практично се занимава со подготвување на сценарии и на одговори за сценарија. Тие имаат 3-4 пати во годината големи вежби во кои што прават комплексни напади и одбрани, мислам, она што во тие игри на стратегиски судири имаат така наречени црвени тимови и сини тимови, каде што жестоко се судираат во сајбер светот и подготвуваат одбрани на секој можен дигитален предизвик низ кој што поминуваат. Разработуваат можни сценарија, одговори, подготвеност, системот го дигаат и така натаму.
Македонија инако е членка на тој Cyber центар, меѓутоа ние се уште немаме свој експерт или барем еден експерт испратен таму. Искрено бидам не знам зошто е тоа така, бидејќи ние сме членки на НАТО и таму стои нашето знаме, стои и нели исто така тоа се однесува и на Црна Гора и тие се членки, тие немаат, можеби ќе ни текне. Дека припаѓаме на НАТО и имаме можност. Инаку сега како да кажам, ние немавме шанса да снимиме ништо таму, бидејќи тоа забрането, добивме перфектни брифинзи кои што траја неколку часови, малку дзирнавме во тоа како изгледа и така натаму. Тоа е, повторно ќе се навратам, тоа е дел од еден систем кој што функционира и кој што е подготвен да одговори. 2007 не е само најголемиот цајбер напад, туку е првиот цајбер напад со кој беше нападната друга држава. Им го нападнаа здравствениот систем, банкарскиот транспорт и така натаму. И естонците, за разлика можеби од овие наши јужњачки некакви ситуации, учат лекции. Он рекоа, добро, не нападнаа, преживеавме. Како сега од ова, што се лекциите што треба да ги научиме? Го создадоа Cyber центарот на НАТО за овој дел на светот. И развива сценарија како тоа да не им се повтори и не им се повторува, иако се изложени на постојани провокации. Апропо лекциите кои ги учат од проблемите, печаток кој направи поставувањето, етаблирањето на таа позиција во структурата на полицијата веб полицаец, кој би требало да ги пресретнува и лажните вести, и хейт спичот, кој создавал проблеми и создава и понатаму, но оваа институција ја поставуваат за да превенира. Многу еден занимлив концепт, кој што и мене, морам да кажам, ме импресионираше. Не знам како тука би функционирал, но за што се работи? Во полициската структура имаат посебен офис, посебна канцеларија, во кој што секој кој што забележува хейт спич, значи говор на омрази, провокации, ботови и така натаму, пријавува. И вика, денеска во 13 часот на мојата Facebook страница, не знам, Сашо Ордановски, некој што е подбил профил Сашо Ордановски, почна ми се заканува со не знам што. Потоа полицијата со своите сайбер капацитети ги испитува позадината на сето тоа. И потоа превзема мерки. Еве да бидам, ако смеам, малку и актуелена и упростено како тоа изгледа. Додека бевме таму, Борјан, овдека еден лик објави црна листа за закани за одстрел, откако ќе се врателе на власт. По правило, да не му го спомнуваме името, бидејќи сепак е тоа една будалетинка. Но таа будалетинка би била викната во полиција на службен разговор. На таа будалетинка би се, тоа иначе човек со затворско досие, значи би му направиле во естонска ситуација службена белешка дека бил викнат на разговор по повод заканите. И тоа во Естонија они тргнале со двотројца, да кажам, експерти кои седат таму во полицијата, сега е тоа цел еден офис во кој што... Па и волонтери се приклучиле, невладини организации. Сакам да кажам една многу ефикасна превентивна ситуација во која што е дел од еден поширок систем на сайбер политика која што ја води и дигитализација во земјата, зашто имавме прилика и со други средби да посведочиме. Како би функционирало тоа во Македонија, ние веројатно би почнале со двајца службеници, веќе следната неделја била употреба 25. 25 и 2500 потоа. Бидејќи кај нас има овие 5-6 души што живеат на Фейсбук и кои што доручкуваат, појадуваат, ручаат, вечераат, тука расправи сето тоа. Но, на крајот од краиштата, знаеш како, Борјан, сега, ајде, не е тоа темата, но би се спречили некакви ликови кои што потоа ќе те изненадат со грозоморни работи. Палевски случај од целата структура мобилизирана на Фейсбук. Да речеме дека е тоа се уште истрага во тек и ќе видиме како ќе заврши. Меѓутоа, таква една служба, како во Естонија, всушност ги превенира ескалациите, не дека нема лудаци, не дека може се да се сопре, меѓутоа на едно општествено ниво и тоа ја дава стабилноста на системот. Тоа ја дава смиреноста граѓаните, конечно. На крајот од краиштата, Борја, не е пријатно да те викнат на информативен разговор во полиција. Па ти следниот пат кога ќе се закануваш, малку ќе водиш, малку ќе водиш сметка. За руското, односно не е руско малцинство, туку е тоа русофони се тоа луѓе, но пред да продолжиме да го видиме разговорот со нашиот домаќин во Естонија Димитри Терпик. In Estonia, there is
25% of the Russian-speaking population. Can you explain? Can you tell me more about the structure of this 25%? Who they are? Are they Russians or what they are? Well, this is actually a very mixed group. For convenience reasons, they are labeled as Russian-speaking population, but it consists of many various ethno-linguistic groups, and of course, their worldviews and opinions and attitudes vary also dramatically. So there is, I would say, the whole variety. So it's not homogeneous group in either terms, not in linguistically, ethnically, not in terms of, let's say, socio-political preferences. But yeah, speaking about the group, there are, let's say, people who are ethnic Russians, who either came here during the Soviet occupation, or they are children, basically. But there are also people who are ethnic Ukrainians and Belarusians and Tatars, and also children from mixed marriages. So yeah, there's a very, very diverse group, I would say. And the only thing which unites them is the language. So they use the Russian language in everyday communication, mostly at home. That's the only thing. But by all other parameters, they differ. What Estonian society do to integrate them? Well, there are many programs and projects have been done and also already finished or ongoing. Just an example Well, of success. Yeah, well, there are some programs related to language, so basically teaching the Estonian language to those who didn't learn it, but would like to improve the knowledge of the Estonian language. About also some programs and projects which directed at increasing the democratic participation, basically increasing the civil activism, that they could be more integrated in community activities, having public discussions on various topics. We also have Russian language TV channel as a part of the Estonian national public broadcaster, and also Russian language radio channel as also part of the Estonian national broadcaster. That's a specific channels which are created by the public broadcaster in order to inform Russian-speaking population here about societal and political issues. In this complex security situation, especially in regards to Russia, do you consider them as a threat for the stability of Estonia, stability and security of Estonia? No, we don't consider our citizens as a threat because they are citizens of Estonia. Is there any friendly attitude towards Putin regime among them? Not among all of them. Well, there are, of course, some people who think that Putin is a great leader, but this is very small minority. I would say that it's really marginal people in Estonia who think that. So mostly Russian speakers here don't like Putin, or they don't support Putin, and they are obviously against the war. Well, some marginal people might think that, but again, in a free society, you cannot control it. I think people think, but we don't treat them as a threat. Do you have a research of the public opinion of how many of them, what the percentage think that what Putin is doing is right, and the others who are thinking that it's wrong? Yeah, when measured in 21. When the invasion happened and the war escalated against Ukraine, then this percentage was around 12% of Russian-speaking population in Estonia. Now this number is decreased. Now it's around 8-9%. Well, this again very small numbers, but somehow people
live in the Russia's information space. They watch Russian television in YouTube or over internet. They consume Russia's information products in Telegram, and they believe the Russian propaganda. But again, the numbers is like, as of now, around 8% of the Russian-speaking population of Estonia. Despite despite the hostile weather, and the security situation being neighbor to Russia, almost 70% of the young people see their future in Estonia. Right. It's quite a success. How do you explain this? I mean, what keeps them? What keeps their trust? Mm-hmm. Well, again, we are talking about the sense of belonging, which is really strong among young people, regardless their language or ethnic background. So, both Estonian and Russian-speaking young people feel that Estonia is their home, and they don't want to leave it because they have kind of personal attachment. And this is something which can be achieved, I would say, in complex measures. It's of course family, but then it's of course school education and all other opportunities which are created in our society. And our society is open, democratic society, where you can have all the same rights and all the same opportunities, regardless the language or your ethnic background. But then, of course, when these rights and freedoms, there are also some obligations. And well, in Estonia, of course, for fulfilling your freedoms and rights, there are certain rules. And one of the rules is that if you would like to have, let's say, a political career in Estonia, to be elected to the parliament or to be member of the government, then of course you have to know the Estonian language. What's the attitude of the young people towards their future? I mean, how they perceive the future? Do they wait something from the state or from the others in order to find their perspective here and to fulfill their ambitions? What's the kind of a culture and mentality? Well, I'm very glad that is also changing. I remember the results from different age groups, and of course we can compare it with youth results. Well, during the Soviet times, there was culture of paternalism, that many people expected benefits from the state. So that state should provide that, state should provide... You become a party member and then you... Yeah, but even, basic things that, state should provide you a flat, or state should provide you a job, and everything like that. But now, of course, during the years of independence, since re-independence, especially in younger generations, the attitudes are changing, that they believe, and also Estonian and Russian speakers, equally, there is a very similar picture, that they believe that their future depends on themselves, that they are masters of their future. They don't expect anything, or at least much less from the state than their parents. So that's our philosophy. We cultivate in our younger generation that everything starts from you, from inside, that you are responsible for your own future, for your own life, that, let's say, security is your own personal responsibility, and then you have family, which is also responsible, and then the next level is community, and then maybe the last level is the state. But on the first place, you don't expect anything from the state. You should make it yourself, and it's your kind of personal responsibility. So you expect from the state to assure the democracy? Well, yeah, but even not from the state. The state also has to play the role there, but also democratic process is also about your participation. Do you go voting regularly? Do you vote, let's say, based on your values or your information provided? How demanding you are to the parties you voted?
it takes, how to say, two to tango. It's not just the state and the elected officials, but also civil society. So, and then, we cultivate in the younger generation, again, this personal responsibility for everything, starting from, jobs and self-fulfillment and also active participation in state matters. Estonia is famous by the success achieved in the digitalization of the country. As a citizen of Estonia, what you can use by digital means, as a services from the state? Well, basically everything. Well, if I need to communicate with my state, then I go online with my ID card, and every services are available there. Starting with the, let's say, taxes, when I should declare annually the taxes, or let's say I can register my car there, and I can apply for, let's say, renewal of my... So you register your car online. Online? Yeah. You don't And need to go to... And then they send me the plate. I can Apparently you can even marry the divorce. Yes, we can marry online. Of course, you have to come to a special place together with your spouse, but all the application, all the paperwork is now done digitally. With the digital signature? Absolutely, digital signature. Тоа беше Димитри Теперик од Think Tankот во Естонија, кој занимава со безбедностни прашања и едукација на млади. Сашо 25% од оваа популација, и Димитри, кој што рече, 9% ми паѓа бројот на тие кои поддржуваат режимот на Путин, кои се, некои се руси, некои не се, но како и да е. Успеале да ги интегрираат во тој систем, иако се толку близко до Русија, сепак да ги имаат лојални во Естонија. Предпоставам дека е многу подобро да имате естонски пасош, да сте членка на Европска унија, да си член на НАТО, да можеш да патуваш слободно за цел свет и да ги имаш приходите кои ги имаш во Естонија, веројатно се подобри отколку во Русија, неверојатно, туку сигурно. Меѓутоа се работи за една политика на естонската држава, бидејќи навистина е значајно тоа јазично малцинство, тие ги викаат, нели, оние кои говорат руски, и нивната лојалност во многу голем степен, 90% е кон естонската држава, дури и во прашањата за сударот во Украина има 70%, ако не се лажам, ја поддржуваат Украина во овој судир. Естонската држава прво не дозволува двојно државјанство, така што сите што живеат во Естонија треба да се определат. Во моментов имаат негдека околу 80.000 луѓе, и тоа се главно се од овие што говорат руски, кои што немаат естонски пасош, а немаат ни руски пасош. Имаат некаков рок во кој мора да се определат. Тие можат потоа со престои да функционираат, меѓутоа имаат руски пасош, немаат естонски пасош. Мислам, замисли како тоа би се одразило врз Македонија, ако да речеме треба да одберат меѓу бугарски и македонски пасош, овие неколку... Неколку стотина илјади. Не знам и колку се, мислам, тоа е сепак една игра на импровизација. Од друга страна, има нешто, малку се смеам, бидејќи го слушам Дмитри што говори, и ние имавме прилика тоа и во живо да го видиме. Значи, вика, видете вака, во Естонија прво се подпираш врз самиот себе, за да си ги оствариш аспирациите. Значи, треба да имаш иницијатива, треба да сакаш да постигнеш што и така натаму. Следното ниво е семејството, да те поддржи заедницата. Малкумина чекаат од државата нешто да испорача. Тоа ми впечаток и тој податок дека дури 70% речици од младите ја гледаат перспективата таму, и сега не да се вратам па на тоа минус 20 степени, мисля, стварно природни услови кои се вака не баш пријателски настроени кон човекот. Па сепак тие луѓе сакаат таму да останат, мислам. Ние Борија доаѓаме од еден менталитет и види, ние сепак, сега, ако смеам да направам мала екскурзија, бидејќи тоа е битно за Естонија, ние се уште живееме во еден социјалистички менталитет. Естонија не.
државна работа, партијата, да ти Види, овде помогне. како ти родат патлиџаните, државата ги откупи. Ако не ти родат патлиџаните, државата да плати штета. Ако падне дожд, зашо паднал дожд да плати? Ако удри гроб, државата немала гробо, брат. Ако треба да се осигура државата да ги осигура патлиџаните, иначе ќе ги истуриме. Значи, овдека секој прво чека државата нешто да му направи. Сите се тепаат во државата да се вработат. Добро, сега карикирам, се разбира каде се тепаат сите, но односот на естонците кон државата е консистент, за кој што се плаќаат даноци, таја им испорачува одредени услуги, но првото ниво на остварување на амбиција, аспирации и така натаму е личната амбиција И иницијатива. Апсолутно. И тоа е едно различно општество од ова нашево. Види, Естонија беше исто така дел од социјалистичкиот лагер, дури многу по-социјалистичка од колку овие времења кога ние живеевме во социјалистичкиот систем на Југославија и на Република Македонија. И образованието Има и нешто друго, тоа секако образованието, но да не заборавиме, 90 и нешто одсто од естонците не се верски активни. Значи, тоа е една од државите во која што има многу малку верска активност, но се протестанти. И таа една жичка на лутеранство, таа една жичка на прагматичност, на култура на живење. Апсолутно, каде што иницијативноста е на тебе. Еден минимализам, кај нешто фрлаат пари на разноразни минус 20 степени, значи сакам да кажам, тоа е еден амбиент, една култура, еден софтвер кој е потполно различен од овој нашиот, каде што се разбира, нашиот софтвер има убавини, не е тоа нешто од што треба да се срамиме, но во една прагматична смисла, во една, како да кажам, во една оперативна смисла, естонците се на едно друго, сосема друго ниво и затоа ефектите, затоа резултатите им се така. И уште една тема која со Дмитрија разговаравме, естонците се шампиони одамна во дигитализација, шампиони се во Европа. Се склопуваш бракови и се разведуваш онлайн. Тоа многу занимливо. Како го толкова ститу, мислам, како би изгледало тоа кај нас да се примери, да биде, тоа не знам колку се може да се злоупотребува и како тоа функционира, бидејќи сите податоци лични се во тој систем нивни. Од една страна е тоа импресивно. Јас сум малку погрешен за тој разговор, бидејќи ја не сум многу импресиран од сите тие тотални дигитални. Има една битна работа, корупцијата драстично ја имаат намалено токму со тоа. Да, се согласувам, бидејќи нема контакт со луѓе, штом нема контакт со луѓе, подкупувањата не се случуваат. Добро, да кажеме на шега, додека бев таму излезе некоја вест дека во Јапонија измислиле робот што те шиша, бербер. И сега ја викам, што ќе ми е робот да ме шиша? Зашто со трајче бербера да не си направи муавет? Зашто да не го прашам што има ново? И така се знае што се случува во соседството, во политиката и така. Сакам да кажам, естонците се многу напред отидени во тоа. Таму практично со телефонот завршувате сите можни работи. Таа е една од ретките земји каде што се гласа на интернет. 2005 се првите избори. Првите си, тоа значи пред 20 години, мислам, тоа сега веќе ги има и разни и така. Значи, сакам да кажам, отидени се таму, повторно е тоа врзана со овој модел културен што го говориме, со една дисциплина, со една... Знаеш како луѓето не размислуваат како да излажат државата, бидејќи не ја гледаат државата како непријател. Не мислам непријател во некоја... Ја гледаат како сервис. Ја гледаат како сервис. Овдека ние ја гледаме државата како нешто што е наметнато, што ни ги блокира, иначе би живееле без држава, па уште ако може кој друг да ни ја тера работата, би живееле совршено. Сашо Ордановски, ти благодарам за ова вака една фина разгледница зимска предновогодишна од Естонија. Од Естонија и од НАТО се разбира, бидејќи на крајот од краиштата сепак тие искуства што ги добивме таму се важни за Македонија и за Црна Гора, за Северна Македонија и Црна Гора, бидејќи ние сме членки на НАТО. Убав пример во секој случај. Ти благодарам. Почитувај гледачи, ви благодарам за вниманието и посакувам пријатна неделна вечер и до гледање.